60 пожари евидентирани во државата, дури три има во Штипско. Според последните информации на Противпожарната единица Штип, само денес има кај село Радање и Чардаклија и на 20 километар на потегот спрема Бранамантово. Командирот Благо Ренџов упати голем апел до граѓаните за внимателност, со цел да не се палат сраништата кои посебно периодов создаваат големи штети. Па вака, со зголемување на температурите во овој период од годината имаме и значително покачен број на евидентирани пожари. Апелирам до граѓаните, значи, да не ги палат стравништата, бидејќи предизвикуваат огромни штети. Моментално од сабајле имавме на 20 километар према Мантово имаме, од сабајле имаме према Чардаклија и према Радање имавме интервенции. Во истокот претежно горела трева, нискостеблеста шума и растенија, трњe, смрека, информираат и од Центарот за управување со кризи. Регионалниот центар за управување со кризи Штип известува дека пожарот во атерот на село Двориште, на границата со Бугарија, е изгаснат. На лице место работи екипата од јавното претпријатие Национални шуми подружница Малешево Берово со четири вработени кои на терен ќе бидат и во текот на денешниот ден. Зафатени биле нискостеблисти растенија, папрат и смрека. Според информацијата и пожарот на страна на Бугарија е ставен под контрола, известуваат од Центарот за управување со кризи Штип. Исто така и територијалната противпожарна единица Виница во периодот од 9 часот и 45 минути до 10 часот и 35 минути интервенирале на запалено страниште во атерот на село Слатина. Со пожарот била зафатена површина од 1 хектар, а интервенирале двајца пожарникари со едно противпожарно возило.